jedno ime imame. Dragi Kavadarčani, gord makedonski narode, građani na Makedonija, Kavadarci je grad na revolucijata, grad na nepokoro, а Кавадарчани се јадрото на македонштината. Ако во минатото тоа биле... Ако во минатото тоа биле основачите на првиот комитет на ВМРО после Солунскиот, Кавадарчаните, Иванче Минчев, Пане Иванов, Јаначи Чуршиев, Јованче Велков, кои ги поставиле столповите на ВМРО, ако во Втората светска војна Димката Габеро, Страшо Пинџу и многу други познати борци ги дале животите за слободна Македонија. Денес, нашата битка е битка за подобра Македонија, за силна земја и среќна нација, за почитувани земјоделци. За да се постигне сето ова, јасно е дека се потребни промени и добра визија. Храбри македонци, непокорни македонци, кога ме гледам вака на собрани со гордо кренати глави дојдени овде во Кавадарци, со бајраците на сонцето кој е наш белек, ќе му порачам на Зоран Заев, ова е Македонија! Македонија е името кое што гордо звучи и се разликува од другите. Тоа е името кое ни ги зголемува страдањата, ама со гордот го носиме. А гледаме на оној кој прв треба да го брани, тешко му е да го изговори, па застанува на првата буква на М. Но затоа ВМРО е тука. Македонија, буквите за кои пишувале великани, Прличев, Мисирков, Коневски, името по чиј бајра гинеле мажишта, се собрали и линденците и партизаните, за да го имаме ова што денес како живееме, за да можете вие да трошите пари од граѓаните за фијаска како што беше она во вчерашниот ден, кога луѓе пред многу години под ножот ги оставиле своите животи за ова што постува на М, да им дадеме вечна слава на тие луѓе кои ги дадоа храбро своите животи на битката кај ножот. Немаме друга алтернатива, браќа и сестри. Немаме избор. Немаме избор и мора вака да биде. Ако погледаме длабоко во минатото, ќе видиме дека единствен избор е да веруваме во себе и во собствените капацитети. И да сме свесни дека од нас самите зависи како ќе живееме. Никој денеска не дава некому да му падне од Господо небо. Мора да се бориме, мора да имаме визија, мора ние самите да го направиме нашиот живот достоинствен. Знаеме како, ќе работиме секој ден макотрпно додека не ја реализираме оваа цел, да ги направиме граѓаните на оваа земја без разлика на нивната професија, етникум и без разлика на нивното образование, горди и достоинствени граѓани на Република Македонија, со дигнати глави. Следува период во кој, како што слушате премиерот, не му е важно дали ќе била Северна, Горна, Долна, дали ќе сме биле македонци или нешто друго, битно било само да се увалиме од фотелите и да чекаме нешто да ни дојде во рака, затоа што ние ќе сме оделе те ваму, те таму. Тоа е исто како да кажете дека денот е ноќ, а црното бело. Како да кажете крвописот во Ваташа не постоел, а таму токму за тоа име згаснале 12, повторувам, 12 млади животи. Слава нека им е, тие згаснале за ова име. Како да ги помножите со нула, што за оваа земја се бореле Кавадарчаните Велков, Минчев, Кюрчиев, Пане Иванов, кои го формирале, како што кажа председателот на Обштинскиот комитет, округот на ВМРО, веднаш после Солунскиот, и при чија спомен плоча го држиме и денешниот митинг. Затоа, браќа и сестри, стојам овде гордо пред вас. Стојам гордо пред вас и ви велам. Оваа битка нема да биде лесна.
за ова битка. Мора да сме подготвени, мора да сме мудри, трпеливи. Паралелно дека ја водиме битката, потребно е да ја креираме програмата која што ќе значи одговор на проблемите на нашите сограѓани.